Следната сезона, 2025-2026, во Првата македонска фудбалска лига ќе биде со голема борба да се обезбеди опстанокот, бидејќи поради кратењето на лигата од 12 на 10 екипи, директно ќе испаднат последните три екипи, односно тоа ќе бидат екипите кои ќе се пласираат на 12-тото, 11-тото и 10-тото место. Дополнително, екипите кои ќе завршат на деветото место и осмото место ќе играат бараш за опстанок во елитата за сезона 2026-2027. Следната сезона од Втора лига, само шампионот ќе има директен влез во Прва лига, додека пак второпласираната екипа во Втора лига ќе игра бараш за можен влез во Прва лига со прволигашот кој ќе заврши на деветото место, а пак вториот бараш меч ќе биде помеѓу третопласираниот второлигаш и осмопласираниот прволигаш. Ова ќе значи многу тешка борба за влез преку бараш од Втора во Прва лига следната сезона, а веќе од сезона 2026-2027 ќе се воведе плејоф во Втората лига. Со тоа ќе значи дека вториот ќе игра со петтиот, а третиот со четвртиот. Потоа победниците од овие баражи ќе играат нов бараш со прволигашите од деветото и осмото место, а 10-тиот од Прва лига ќе испаѓа директно.